целта е да ја афирмираме уште еднаш литературата за деца, да направиме иновативна афирмација на она што треба да го читаат децата, на литературата за деца и младенци, и секако да направиме еден поинаков поттик за најмладите читатели да дојдат во библиотеката. Ова е проект поддржан од Министерството на култура на Република Македонија, сработен во соработка со Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Така што ова е втора соработка. Минатата година имавме една успешна ваква ревија наречена Мода меѓу редови, кога направивме афирмација на едицијата Звезди на светската книжевност. Овој пат тоа е генерално афирмација на литературата за деца воопшто и веруваме дека на ваков начин ќе успееме да ги поттикнеме најмладите читатели, секако и повозрасните, да го посетуваат нашето оделение за деца. Не смееме да заборавиме прво ние како родители и како воспитувачи да престанеме, не смееме да престанеме да им кажуваме приказни на децата. Значи, кажувањето на приказни е првиот чекор до идните читатели, затоа што детето прво е слушател, па потоа е читател. Ако од мало го научиме да слуша приказната, да ја развива својата фантазија, тогаш потоа, кај него кога ќе научи да чита, ќе се јави страста за читањето. Во тој поглед, нели, не само да ги чита лектирите, туку да чита и малку повеќе некои други книги и да ги посетува библиотеките. Значи, библиотеките се за децата. Од друга страна, мислам дека треба да се размислува и во правец на тоа да ги прашаме децата што сакаат да читаат. Па ако ни кажат тие, можеби на тој начин ќе ги потикнеме и авторите да напишат и некои нови дела. Значи, не останеме на оние дела кои што веќе со години се дел од лектирите, дел од она задолжителна литература што мора да се прочита. Така што тука се неколку сегменти на кои што треба да се работи и секако треба да го имаме во дослух модерното дете. Ова дете кое што живее малку поинаку, кое што е бомбардирано со поинакви медиуми. Доста е важно да се организираат вакви модни ревии, поготово за нашите студенти, бидејќи на тој начин тие си ги покажуваат и нивните креативни способности. Денеска разработивме една доста интересна тема. Станува збор за проект финансиран од Министерството за култура, насловен како во светот на бајките, каде што инспирацијата за модната ревија воедно и за изложбата ни беше од светски познатите бајки. Бајките на браќата Грим, бајките од Дизни, Алиса во земјата на чудата и така натаму. Меѓутоа, од сите тие бајки, ние си создадовме една наша бајка, која што оваа вечер имаме за цел да ви ја презентираме. Која е вашата бајка и гледам дека ви доминира цветето, зашто го избравте? Да, го избравме доста цветни аранжмани, бидејќи сакавме да покажеме една малку повесела нота, бидејќи минатата година работевме на една така поосетлива и посериозна тема, па така оваа година избравме нешто малку повесело, посвежо, поинтересно и позабавно. Во оваа ревија се вклучени 22 студенти, кои што, освен моделите кои што ќе ви ги презентираат во вид на модна ревија, направија и модели изработени во размер 1:4 повторно, инспирирани од светски познатите бајки, направија исто така фотосесија на тема во светот на бајките. И ете денес кај имате можност да ја погледнете нивната целогодишна креативна работа. Креациите се наши како студенти. Лично ги правевме на предметите по моделирање на облека како дел од нашите вежби. Инспирацијата пред се додаѓа од светски познатите бајки, од Дизниевите приказни, од приказните со кои што сме го поминале нашето детство и сакаме да го преточиме во една модерна, интересна бајка за возрасни. Само треба да даваш максимум од себе, мислам дека ќе постигнеш сето оно што ви е зацртано, ќе го постигнете со максимален успех и со оно што со 100%-ното од себе, мислам дека ќе го постигнете оно за кое што сонувате. Нашиот факултет, значи еве, многу ми е драго кога има можност да покажи што всушност нашите студенти научиле преку една креативна мисла изразена во вакви манифестации, во ваков тип на модни реви или слични некакви настани. Значи, пред се ние сме технички факултет кој што произведува инженери, меѓутоа имаме катедра која што се занимава со дизајнот на текстилот и облеката, каде што се изразува нивната креативност и каде што се покажува она што умеат, знаат да го направат. Значи, пред се инженерски подковани кадри, меѓутоа кога имаме добри инженери со развиена креативна компонента, тогаш имаме комплетен кадар кој што може да одговори на предизвиците во текстилната индустрија, особено која за овој регион каде што е и најмногу присутна. Како декан на факултетов, секако сум задоволна, затоа повеќе може и да кажи менторот кој што ја организира
оваа манифестација. Во секој случај, во однос на тоа што поседуваме капацитет и во однос на тоа што постои ентузијазам кај нашите студенти, можам да се похвалам дека навистина има што да се види и денес во тоа што, во што можеме да уживаме сите во овој во оваа модна ревија наречена Светот на бајките. Значи, генерално може да се похвалиме дека нашите инженери па во поголем процент од 80 се оние што дипломирале се веќе вработени, поминуваат позитивно на сите интервјуа каде што се интервјуирани и од странски компании кои што влегуваат и тука во текстилната индустрија, така да може да се пофалиме дека студентите се вработуваат. Меѓутоа, основно е тоа кое што го потенцирам секогаш на нашите студенти, со тоа, тоа е тоа што од нашиот факултет добиваат едно базично знаење кое постојано треба да се надградува, за да можат да ги следат промените кои што ги наметнува современиот начин на живеењето.